стол по стол паѓа објектот пред Мавровка. Во 10 часот изупринава градежната механизација на јавното предпријатие Македонија пат, кој почне уривањето на дивоградбата. Со еден хидроуличен клин го кршеа свежиот бетон. Полицискиот кордон и чуваше работниците, додека со браќеот остана парализиран, а бучавата ги мамеше погледите на минувачите. Иако доби решение за уривање, кривична пријава за бесправно градење, а по него се трагаше со месеци, денеска за прв пат во јавноста се појави и собственикот. 34-годишниот скопјанец Мевљудин Алити, собственик на парцелата и кафулето Фонтана, ќе каже дека не градал објект, туку уредно доставил план за обновување на изгорениот локал според членот 76 од Закона за градба, а за таа цел изготвил проект, платил комунали на општината и градот во висина од 4,7 милиони денари, со пояснување дека за обнова на објектот нема потреба од дозвола за градба. За оваа парцела тој има елаборат и објектот е легализиран како деловен објект, статус што го имало кафулето пред да биде запалено пролетва и да изгори до темел. Јас 25 дена во центарот на градот да работам, ни еден од инспекцијата да не доаѓа тука, значи има одобрење. Идам по член 76, обнова на објект, ми се изгори до темел објектот. Го правам обнова на објект, по член 76. Еве го проектот што е направен во за обнова на проект на парцелата. Еве ревизија исто така. Е. Пишува све со лиценци, архитектоника, статика, водовод, одвод, електроника и плус ревиденти има, значи све има тука. Поминато и по ревизија. По стапката од пожарот, па се до градбата ја водел Обштина Чаир со знаење на градоначалникот Висар Ганиу, кој инаку, најавен на настан, одлучи да не се појави, за да ги објасни и на водите на инвеститорот Алити. Дали Обштината примила уплата за комунали останува неодговорено, а дека градот не добил денар од Алити, потврди Петр Шилегов на град Скопје. Ако плати легализација, тога што може да е било градба? Нема легализација, нема платена легализација, јас не знам дали е платен на доместок за приватизацијата на земјиштето, каде што јас мислам дека е суштината на главниот проблем. Спорниот инвеститор Алити заработи кривична пријава за бесправно градење, иако неговите адвокати тврдат дека не е направен пропуст во постапката. Ќе тужат за оштета, а за правдата ќе се борат и во судот за човекови права во Страсбург. Он е во таа површина, добил легализација и затоа во законот за градење пишува: се обновува согласно одобрение за градба или друг документ. Што значи тоа друг документ? Елаборат за легализација. И затоа да не ги мешаме по имите кои викаме нема одобрение. Нема одобрение. Па не ни имал ни предходно. Ни една диво градба нема одобрение за градење. Затоа во самиот имотен лист пишува стекнал статус на собственост со легализација. Наместо Обштина Чаир, која во два наврати не успеа да најде фирма која ќе руши, владата го овласти јавното предпријатие Македонија пат на синоќешната прва седница по изборот во собранието, одлука соопштена од премиерот Зоран Заев, на што се спротистави Алити и му порача да помага и руши во Охрид, а уривањето го спореди со она на минатата власт и уривањето на стабениот комплекс Космос.